И да го кажеме тој за претседателот или да не го кажеме? Ајде, инаугуративно не сме кажале за новиот претседател виц. Нашиот претседател отишол во посета кај Медведев во Русија, драги мои, и нормално го пречекува Медведев, претседателот, го пречекуваат со некоја лимузина, прекрасна, и му вика: „Бате Медведев“, вика, „твоја ли е оваа лимузина, бе?“ Вика: „Моја, бе.“ „Леле, ама убава лимузина. Сакаш ваква?“ Па вика: „Сеа, сакам.“ „Пиши една ваква“, вика, „за Хорхе лимузина.“ Пишуваат, цак, цак, лимузина. Идат понатака, вика: „На бродот да те прошетам.“ Го води, носи на бродот, кој ја видел јахтата, паднал у несвест Хорхе. Вика: „А оваа јахта“, вика, „твоја ли е?“ „Моја е.“ „Леле, ама е убава. Сакаш ваква јахта?“ Вика: „Сакам.“ Бриши лимузина, пиши јахта за Хорхе. Цак, лимузината, јахта за Хорхе. Идат понатака, вика: „Со хеликоптер ќе те возам.“ „Со хеликоптер?“ Вика: „Да.“ Искачуваат у хеликоптер, вика: „Леле, каков хеликоптер“, вика, „леле, многу убав е“, вика. „Твој ли е?“ „Мој е“, вика, „мој е.“ Вика: „Сакаш ваков хеликоптер?“ Вика: „Сакам.“ Бриши јахта, пиши хеликоптер за Хорхе. Бришат јахта, пишат хеликоптер. Вечерта отишле у клуб, денсинг клуб, некоја згодна женска игра на шипка и нашиот вика: „Леле, каква тит!“ И овој вика: „Твоја ли?“ Вика: „Наша е, бе“, вика. „Сакаш ли“, вика, „ваква женска?“ Вика: „Па не знам“, вика, „све изгубив“, си мисли нашиов, „све ми избриша, сега да изгубам и хеликоптер за женскава.“ Вика: „Не, бе“, вика, „бате Медведев, немам куп“, вика, „јас за таа пичка“, вика, „не, не, не, неќам“, вика. О, бриши хеликоптер, пиши куп за Хорхе, ајде, готово.